Ќе се отвори завесата, јас сум Црвенка, па ја не сум Ана веќе. Да, јас знам, да. Доаѓаше едно дете кај нас, ќе дојде, мајката ќе ми каже: „Ве молам, дојдете да се поздравите.“ Јас ќе се поздравам, тој се тресе целиот, леле. Срце. И ми вика, мајката вика: „Да знаете, на цел ѕид напишала Ана Левајковиќ.“ Ја викам, леле, Тодор ќе го спомнам, нема представа, Убавицата и ѕверот, колку што игра на 350 пати, 350 пати има гледано. Вистина? Да. Го знае текстот на памет. На памет. Новата представа што ни е, која е Лорет, е за девојче со Даунов синдром. И исто така игра, таа се вика Вања, девојчето, игра во самата представа. И кога ќе заврши представата, има чувство кај децата дека им е и тажно. Да. Ја чувствуваат целата таа енергија ние што ја пласираме преку целата представа. Има, на пример, во Пепелашка представата, јас имам, ја играм Самовилата. Така. И таа добрата Самовила што ја претвара, нели, Пепелашка во принцеза, да, со прекрасен фустан, нели, тиквата ја претвара, да, во кочија. Да. И завршува представата и ми доаѓа едно дече, вика: „Те молам, те молам, со стапчето, мене многу ме боли ногата. Ако може да ми помогне.“ Ја викам: „Добро, ајде.“